За прв пат во историјата по самостојувањето на државата со град Скопје ќе раководи жена. Данела Арсовска во вториот круг на локалните избори го победи Петре Шилегов. Арсовска вчера им се заблагодари на сите гласачи за поддршката. Ви благодарам од срце, огромна е победата, над 20.000 гласови според првите резултати кои што ги имаме и се надавам дека утре ќе можеме заедно да се радуваме на новиот ден, на новото утро и, ако можам така да кажам, на новата иднина на градот Скопје. Шилегов на првата пресконференција по затворањето на гласачките места ја честиташе победата на Арсовска. Почитувани граѓани, драги скопјанки и скопјани, дозволете ми најпрво да ви честитам на денешниот избор, да ја честитам на господја Арсовска за изборот. Благодарност до сите граѓани, благодарност до сите активисти кои што во изминатиот период во кампањата несомнено дадоа поддршка и на големиот одзив. Благодарност на моето семејство, благодарност на прекрасната екипа со кој што изминавме 4 години во Скопје, во кој што оставивме неизбришливи трагови. Независната кандидатка Данела Арсовска, поддржана од ВМРО ДПМН, Алијанса за албанците и Алтернатива, победи против Шилегов со разлика од 28 за преку 8%. Откако беа избројани сите гласови, крајниот резултат за град Скопје е Петре Шилегов 90.672 гласа, а Данела Арсовска освоила 118.749 гласови. Поразот во град Скопје беше една од причините поради која премиерот Заев поднесе оставка.